Ляле, ай заглавив, гужва тука, Скопје, немам веј, сонце ме пече у фаца. Не знам како ќе се снајдам да стигнам до факултет, камо да имаше некој што може да ми помогне со тоа. Еј, аве, не се ли ова двата буна, бе? Чете, бе? Hello, hello. Здраво, здраво, здраво. Hello, hello. Здраво, како сте, момци? Како е джипи? Одлично. Еве, се изгубив у собраќава, брат, ми треба помош да стигнам до факултет. Не ми шумиро патики. Мало е кола. Имаш Google Maps. Да, Google Maps. Јам Google Maps, ама вие сте ми денес. Два бона Maps. Два бона Maps. Дали ќе ми помогнете да стигнам до факултет? Да, брат, ние факултетите и онака сме, знаеш. Ми се слуша музика? Па да. Се кога сме разположени за музичи. Да. Чекаме што има на радио, макар да чуеме. Брат, разбрат, баба не ги пуштале на радио. Да, брат, не шо вака на радио. Пуштале на радио, заедно со Марио. Овие два баба беа на радио, сега шо зе? Ја не можам мирно да спирам. На хритнатера кога пијам. Зелено, зелено, зелено. Ама ќе знаел, брат, ќе знаел ли сио? Ама ја знам, ја знам. Тело бело ме чека сија. Ей, ко Колумбија. Ей, брат, инач не фер игра. Што зборат не медира. О, мама мија, градна кривина. Само она прија. Но ке работам, па спијам преку ден. Дека се отвори вчера ко декоте. Шо црна кокана, ранжал от Тирана. Ако шуми кога слават, сите мора да не знаат. От Белград бела дама, у вечер по два локала. У Софија кола кара, му Скопје ме чека банда. А секој би сакал на овој вам дърно да спијам. Тело бело ме чека сија. Ей, ко Колумбија. Ей, прави ме шао. Браво, дичко, браво, дичко. И пуштале на радио, брат. Да. Кажете ми, како иде живот кај вас? Добро. Као предходен викенд, устранство на концерт. Овој викенд, пак устранство на концерт. Ова ние седма недела, мислам, нега како што сме... Како издржувате ја пак? Брат. Мислам дека како што снимате посара до сега. Гилета му горе. Кај бе сте са предходниот викенд? У Австрија. Као се поменувате така? Па, брат, има наши луѓе што се жедни за македонска музика. Горди пред се. Горди, да. И така. Тоа е најбитно и секогаш поминувам ова устранство. Са имате концерт на 12-ти, така? На 12-ти, да. 12-ти во А1 Арена. Заедно со Мили сме тоа. Заедно сме со Мили. Дело од средствата кидат хуманитарно. Извини, требаше вие позади нас да снимат. Види и кај ова легенди. Ти како си, брат? А, ја како сам фанал на прашање, супер тука, интервју правам, карпул, караоке, последна година од предходното скоро. Треба да зачистиш сова, брат. Може да се напри сериалче. Да. Јас сум за. Би гледал? Раз нема такво нешто, да. Би гледал со секој што е интересен. И добар, и свој, и оригинален. Убив бит, убив дупе, убив дупе. Носко куче, не ме собира у купе. Јас сум ти, јас сум дупе. Не биди глупе, ти ке утнеш. Твојот име како футбол, ја ги знам. Пуше ока нас. Дай ми фиш да полетам и залебам на бам. Ја се румат, ја ми спремен фас. Сам ја колку вредам, ола и зона. Многу брзо заврши песна, многу брзо. Да, ама чим го факаш брзиот дел, има нешто. Вака се, ова прилика што е тука што ве гледат луѓе во ново видео, е ретко кога имат, бидејќи сите ве знаат како музичари и ве знаат преку вашите песни, вашите текстови. Така. Сега сакам да ве прашам во карактери во живо какви се. Еве пример, ја лично со мое друштво сеаки ви кажам, мова што се зборате, Тони е по милиот, Куне тага по вообразениот, по сериозниот. Па. Како? Малце сме доброто и злото некад. Да, што ви скоментирале вие на ова? Да. Па брат, не знам, ситуации различни се. Зависи, некад сум ја гадот, некад он гадот. У суштина. Не, па така е реално. Види, јас сум можеби
повеќе проценти црн од него. Да. Али некаде и он црното, јас сум бело. Да, дури може по црно него да било. Да. Али ако не се дополнувате, не може. Совршен јинг јанг сум го знам. Да, да. Але, па тоа е тоа. Тоа е тоа женски мрд. Толку нема да. The best. Ти брат женска имаш? Ја немам моментално, немам моментално женска вакава. Треба да му најдеме. Да ти најдеме нешто. 10 мил? 10 мил најдеме на тага, 10 мил. Да, да. Македонци, а сада још јове хитич Елена Китич. Лепа на пите, лепа на пара. Нема стресе, кога има алас. Слушни го на пот, ја као брос. Кори те фу, дали полово. А ја ко Росије, Валентино. Секоја твоја крифина, ја возам диво. Нема рози, нема кино, има само блако тимо. Гардо ти па ја дове, зазголен или бидо. Да нема стреса, само тај кеј. Али ја тесна, без долен веш. Крни ме ко Тесла, слабо на е бренд. Нема веќе рани, ама сипаме моет. Сви питају за њу, она каже не знам ко са. И тако дан за дан. Не знам колко вредим, али знам колико кошта. Лепа на пите, лепа на пара. Нема стресе, кога има вас. Слушни го на пот, Јуља као брат. Хора те фу, дадат поново. Колумбијано. Колко љубав колумбијано. Слушни го на пот, Јуља као брат. Гори перфо, дадат поново. Пам пам. Леле, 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 како имате? Двајца Бони, добри се. Добри се, добри се. Двајца Бони. Двајца Бони. Двајца Бони, чекајте, вака сега, дечки, малце, тука имаме... Тука имаме една замена. Смене да се малце, враги, вака. Да се видиме Тони од публика. Само не да земам цигарчиња од продавница. Нема, не работи тоа. Добро де. Требаше може на рекорд, ама вика мајдане не се вратите околу. Не, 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 добро и тука брат. Дај ти стај кај. Здраво. Е, да, рековме дека куќа. Сана ложа, куќа по црниот ти ке стаеш кај, така? Да ставам ја кај? Да. Нема се гледа од ова црно ми. А, доф. Да. Ајде ставам да не видам. Лош пример. Не, ке ставам само да не видам лош пример. Ќе си ставате сите кајш го се возите. Слушате го Тони. Слушате го Бони Тони. Бони Тони. Може слика со Бони Тони. Може слика со Бони Тони. Доѓе. Еј брат. Инспирација за текстот. Од каде? Ти ми чекам моце. Може ли да отворам прозор? Отвори, отвори, скомотно. Што сакате вие? Вие сте два лана? А? Вие сте два лана? Двајца Бони сме ние. Здраво. Здраво. Јас сум Джипи, значи. Го знаете овој тука? Здраво, Джипи. Е, здраво. Ти си фи Джипери? Е, тој. Ова, Джипи. Е, два мил. Ја да се пофалам сам. Два мил. Промил. Него, што сакав да кажам, брат? За текстовите. Колку пати се има десено да не сме ичи расположени да отидем у студио онака рандом и да не сме инспиративни и да го направиме да најголемиот хит, да разбираш? Глупост. Буквално. Брат, али, тренинг. Пред све е тренинг. Не е само тоа, имаме и доста видено, да. Проживеано. Тоа ќе реков. Ме разбираш, знаеш и ние некој да се задлабочи тие текстови што ги правиме, ќе видиш дека ти пееш за работи што ги сакаш и што ги гледаш, а не дека ги правиш и ги имаш. Да. Значи, генерално темата на текстовите, барам на повеќето, е мрачна. По... Да, ама, да, логично, ама, да. Ама, да не се правиме на тоа што сите гледаме што се случува, барем кај нас, и не е ништо измислено во вашите текстови. Да. Па брат, така, са... Прљам балка по балка на овој... Пример, луѓе во лошо го сваќат негови дел, прљави пари и криминал. Е, да, да, Балканов са... ни сервира, баш тоа како е нормален да видам. Балканов ни сервира, значи брат, тоа е реалноста, Балканов сервира и како нормален да бидеш во таа ситуација? Дали имате критики за вокабуларот и начинот на кој што пишувате текстот, така? Има, али знаеш како боли нас? Брат, обично по старите, знаеш како викаат, сме да не што пеете у текстовите, ги расипувате младите, а они дур биле млади, брат, и нивните, и доли. Ти тегнуа за што пеели и што биле, брат? Не е само тоа, ако ти дозволиш твоето дете, ја да го образувам и да расте со мене, како што ја пеам у песните, и онда мисли дека тоа све е вау, тогаш ти имаш проблем со твоето дете, не со мојот текст. Не ќам во овој момент да го рушам на карбо караоке, листи коментари добив за со Шарко, зашто со пукање во филмот што беше. Брат, филм. Кој едини филм да е со пукање тоа? А никој дете не искочило да убие некого. Нема врска во тоа. Кој така кантер играат сите, брат, не разбираш? Да. Нема дете што не игра кантер, брат. Е, не знам дали примете нешто. Те послушав, не си чиш. Ја, Кун, може да треба да си размислиш за нова фризура. Не знам.
Чекај уште треба да пушташ. И што треба, уште треба да пушташ. Пред една недела вискочи едно хитче ново. Кажете ми, го имате настапувано негде? Или премиерно ќе ви биде? Премиерно, премиерно на 12-ти. Ќе правим уште наш концерт, може ли? Да, може ли, апсолутно. На 12-ти, 12-ти, Аеден Арена, два вона, мили. Ама ве зезнав, нема да биде премиерно на 12-ти. Зашо? Ево ја не знам. Ево ја не знам. Добар ти е план. Ико бит. Два бона, if I kill this run again. Камера ја снимам. Сакаш ти, но ја ја имам. Можеш и ти, но не те бива. По мене герила, идам ко горила. Долагам од джунгла, шетам ко горила. Не ветувам чудан од корит, подавам крила. Немам видено бел ден, не гледам ни зијан. Парите ги штекам, нема брата ми ги пијан. Лабоко навлезено, не гледа као елиен. Штекам за невремето, лизам е ко териер. Се ми е ко навремо, се ми е нилко да е вечно летото. Горила с тим, не си ти, не него следиш ден по тоа. Kad je mazima, gdje mi gumi fina krna, MG gorila imam. Gledaš neka ne te piva, sakaš da plivaš s ovoj kulite, a ne znaješ da plivaš ima. Ima ga me znamo porna crvena. Mene ne mi treba fina, treba maše da sme firma. Para boja lila, zajedno sme sila, četom ko gorila. Ej! Шетаме ко горили. Друга овака што јас не сум ме прошла, што имате вие да споделите за вас. Еј, не, не, шо, најголема глупа што сте направили. Еј, една. Сите имаме правил. Добро, ајте, текно на тоа, го остававме, кромиту вода да стои три дена. Господи. И у парфемчи така. Колку ќе ка, е, драча. Да, нема правите тоа. Да, па, драча. Ама нешто коментар ска има, стоп. Па, брат, се гордам. Ја пушти од драча. Топ ми е много добри другари. Топ ми е. Стававме у такво за парфемче, кромит стоем вода три дена. Праскавме у фонтана и кој ќе се доближи да се напие вода, му се снарнуваше малце ти текно. Тоа и имаме фонтан. Тоа функционира? Да ме се поздравуваш со нифе го прскаш со другата рака. Да, и тој кромот не пошто е. Си особа на дук се роди во фрола. Е, и ова со кромива морам да... Не, не го пробувам. Много е лошо, брат, сварно. Екзорцизми можеш да правиш. Ако не? После тоа мислам дека не се напи вода буквално никој вечер да се доближува и бега, а ние снимавме од страна. Ама гледаш, тоа што јутубери сме биле ние, бе, брат. Да сме ами, снимале да тоа, Пренкович. Кажи, пишете во коментар да отворат YouTube канал, значи. Од кога го зборам таа? Сон, имате планови за некој влог што да пукнеме? Па брат, мотивирај ме. Мотивирај ме. Значи, си бек стеж на 12 со нас. Нема бегање од. Правиме влог 12, 12 влог. Добро бе, готово. Тебе влогам јас. Може првиот влог го прават двама на тоа што тебе за. Ајде, ајде, сакате? На 12, 12. Исто што треба. Пуштај, патено, фатено. Ја сечам, ајде кладбата. Ајде кладба. Не, се откажа. Не, не, се откажа. Дале, ајде. Стефанотор, да. Чекај да им кажеме новија. Прв влог на 12-ти. Два бона влог. Не, горила влог ќе биде. Горила влог. Што ми мисли лона, не знае ни Бога. Што ми мисли кога е, смело гола кожа. Кога упознам нова е, следи доза нова. Кога за нова, не ти давам да си видеш дома. Филмот се кад хаде ми е, е, е. На нозе цело мало ми е, е, е. Иста прича е, различни ноги. Нема рози, тонто цеке рони. Али шта доле на под е, таму стојат боле. Пред нас е цела ног, таво гледам горе доле. Алкохол и меланок, за да движиш горе доле. Дај ми потекно, губи не у себе поглед. Она ме вика хайл, ја е викам хол. Бебе, те ма рај, за да има флоу. Осте не знаат ни они, како изгледа тоа у догини. Сипам ме фул, убрзам пулс. Имам најдобар тим, Чикаго Булс. О мај, много сме хај. Пита деклава, за да има добар вај. Али шта доле на под, е, таму стојат боје. Пред нас е цела ног, да го гледам горе-горе. Алкохол и бела ног, за да движиш горе-доле. Дай ми потекно, губи ме у себе поглед. Ева отпора, флоута, енергијата на песна. Епа, супер, и Бојо Крюк и Зона Ген. Идемо шедно, шо? Ајде, браво! Али шта воле на под, е, таму стојат боје. Пред нас е цела нюк, таму гледам горе-доле. Алкохол и мела нос,
sada dižiš gore dole. Remi daj mi poteklo na kubi, ne usjekuj bolje. Ali šta golema pot, jer je tamo stojat bolje. Pred nas je cijela noć, tamo gledam gore dole. Alkohol i bela noć, sada dižiš gore dole. Remi daj mi poteklo na kubi, ne usjekuj bolje. Ej, čao! Ej, čekaj pred dvema godina. Sad, planot biše da me donesete do fakultet, ali ne može. Če donesete do zoološka. Hvala im mnogo što nadružaste. Nas se namekali se dopadna Carpool Karaoke s dva bona. Slušajte Gorila. Slušajte ih dva bona, gledajte od GP. Dojete na 12. Dojete na 12. Super, nije stignatme na, na našata destinacija vo zoološka. Tako da, to beše to je za ovo video. Like ako vi se dopadno, dislike ako ne. I nije se gledamo u slednoto. Ili samo like. Se gledamo u slednoto. Ćao! Bolje. Pred nas je cijela noć, tako gledam gore dole. Alkohol i bela noć, sada dvižiš gore dole. Daj mi potek nov, gubim.